Почитувани, Центарот за лаги и манипулации на ВМРО-ДПМНЕ отвори своја подрачна единица и во Неготино. Вчера, држејќи пресконференција, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Неготино покажа огромно, елементарно непознавање на проблематиката за која зборува, да не речам чита. Непознавање до толку што не го знае ниту името на субјектот кој врши испорака на технолошка вода, па го нарекува некои си тиквешки води, а неговото име е Водостопанство Тиквеш Кавадарци. Но ние од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Неготино не ѝ замеруваме на портпаролката на Унијата на млади сили. Не ја обвинуваме. Нејзе тоа и го напишале, нејзино е да прочита. Зборувате дека паралелниот систем е направен од самопридонес, но заборавате да кажете дека е направен од самопридонес и од финансиски средства од општината, и тоа во време на владеење во Неготино на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Зборувате дека е подобрена состојбата во јавното претпријатие Комуналец, за разлика од претходно. А денес, за разлика од претходно, имаме повеќе рестрикции на водата, па дури и по 20 часа на ден. Ако претходно сметот се собирал два, па и три пати во неделата, а сега се собира на трите недели еднаш, што е овде подобрено? Зборувате дека сте го подобриле водоснабдувањето пуштајќи бунари од Пепелиште. А заборавате да кажете дека бунарите во Пепелиште се изградени во времето кога во Неготино владееше Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. На крај да одговорам на прашањето упатено до мене. Никица, прашај си ги твоите советници кои носеа одлука за снабдување со технолошка вода. И помеѓу нив има правник. Можеби тие ќе ти помогнат да си ги разрешиш сите дилеми. Но јас лично не очекувам дека многу ќе ти помогнат. Да знаеа, тие ќе испаднеа и ќе одговореа на прашањата и критиките упатени до нив. Немаше тебе да те пуштаат. Благодарам.